Иако се пофали дека лани продал 56.000 електрични модели на Мини, што претставува 23% од вкупната продажба на марката, БМВ одлучи да го одложи почетокот на нивното производство во Европа. Причините за тоа сигурно се силни, бидејќи во фабриката во Оксфорд досега се вложени 600 милиони фунти. Дополнително, компанијата се откажа и од грантот на британската влада од 60 милиони фунти, наменети токму за стартување на производството. Германското раководство смета дека е поисплатливо да се плаќа царина од 20,7% за нив, бидејќи тие сеа доаѓаат од Кина. Планот за пренамена на англиската фабрика предвидуваше таму во идната година да се произведуваат електричните Мини Купер и Ейсмен, додека Кантримен останува во Лајпциг.